Новиот сопственик на фудбалски клуб Брегалница, во чие име денес зборуваше Мурат Чен, со клубот има големи планови, беше речено денес на првата пресконференција во просториите на клубот, откако мнозинскиот пакет акции веќе не е во сопственост на Крум Гогов. Şimdi bundan sonraki hedefimiz Нашата цел не е само една обична фудбалска екипа, туку на подолг рок една екипа што ќе падне во око на целиот регион, а и на европскиот регион. Овој клуб има потенцијал. Нашите младинци секако играа финале во купот и тоа ни е една од причините што ни покажува дека сме одбрале правилен клуб. Кои се обврските на новите сопственици кон клубот? Договорот е да практично Брегалница настапува задолжително во двете најсилни лиги, обврска да најголем процент од стручниот штаб, од практично фудбалскиот тим, да бидат штипјани, да бидат наши сограѓани, нешто кое што сметам дека е корисно за развој на фудбалот во нашиот град, за промоција на нашите таленти и на нашите фудбалски имиња кои што ги имаме. Новите сопственици, освен во ФК Брегалница, денес уверуваа и за инвестиции и во други сфери. Исто така, нашите инвестиции во Штип нема да бидат само со фудбал, затоа што тука е една градска екипа и ќе имаме исто инвестиции во социјални работи во градот. Сите заедно и во фудбалот и во социјалните работи заедно ќе постигнеме поголем успех. Шеф на стручниот штаб во идниот период ќе биде Влатко Костов, а одговорен за младинските селекции Димитар Маџунаров.